20 години по пензионирањето, основачот на штипска анестезиологија и највозрасниот жив пензиониран лекар во Штип, Стојан Ничев, денес во општината повторно беше важен. Воочи на Денот на здравјето тој доби признание со кое му се оддава почит за неговиот придонес во здравството. Прво, анестезиологија не постоеше, немаше ниеден лекар и се развиваше со техничари. И тоа е анестезија со етер маска. После тоа, со моето доаѓање, после една година, земавме апаратура, современа апаратура и почнавме да даваме современа анестезија. Освен Ничев, избор на општината годинава е да ги награди тимовите, а не само лекарите од двете најново формирани одделенија во болницата. Кардиолошката единица, единица која спаси многу животи од своето основање, единица која на овие простори не дозволува више да се случуваат смртни случаи во толкава бројка како што порано беа, и неурохируршкиот оддел при клиничката болница со двајцата нови доктори кои се вистинска екипа. Кардиолошкото одделение работи веќе две години и за овој период има постигнато завидни резултати. Направивме околу 1500 коронарографии, стентиравме околу 500 пациенти, од кои што околу 300 беа со акутни инфаркти, кои што беа веќе на работ на смртта. Вративме 300 пациенти во живот, а на другите 200 не дозволивме да стигнат да влезат во критична состојба. Многу граѓански маки и ризичен пат до Скопје спречија и штипските неврохирурзи. Најпрво да се заблагодариме на Општина Штип за признанието што ни го додели на нас како неурохируршки тим што работи веќе скоро две години. Сега имаме направено околу 45-50 операции. Голем процент пациентите се добро и се надеваме дека со тоа темпо ќе продолжиме. Приемот во општината е вовед во одбележувањето на Светскиот ден на здравјето, 7 април.